Кога се врати од Хрватска? Пред Нова година. Ти фалеше Македонија? Не ми фалеше, зашто таму беше цела Македонија, да. Зошто одлучи да си заминеш од државата одреден период сепак, но Па како да ми требаше некоја мала авантура, малку да сменам, некако таква беше некоја брза одлука, без многу размислување. Театар сакам повеќе од филм. Животот некако е покомплетен е на сцена. Предизвик да, ама како целина мислам дека театарот е пак. Што е тоа што те прави весел во градов? Пролетта. И мене. Се раѓа нов живот, почнуваме од нула, па пак ќе се вратиме на нула. Доколку не би бил актер, Слаткар. Мислам дека би бил сликар. Мене првичната идеја ми беше да се бавам со сликарство, со таа уметност. Што е тоа што те прави тажен? Неправдите, конкретно сега во светот, на пример, тоа војните што се случуваат моментално, геноцидот во Палестина и Како се живее како актер? Тешко се живее како актер, ама мислам дека ние актерите не треба и да живееме толку убаво, зашто сме малку и како знаеме да се разгалиме многу брзо. Тоа што сум во работа ми помага да сум цело време во таа состојба на потреба за креирање и за создавање. Ајде, направи ми место, Дритони. Неќеше да изгледа, па изгледа има овакво притвор е домашен и не сме да го напушти плочник. Тука ми е на ног. Да. Се посериозен и посериозен стануваш. Тоа е, мора да се менуваат работите, сериозна е работа. Дечки, return time, return time. Дритон.